Голем ден прогласи американскиот фармацевски гигант Модерна. 95% ефикасност покажаа резултатите од последната фаза на клиничкото испитување на нивната вакцина. Податоците пристигнуваат речиси по 7 дена откако и соработката меѓу Pfizer и германски BioNTech дадоа надеж дека и нивната вакцина може би ќе ја сопре пандемијата. За создавање на вакцината двете компании користеле високо иновативни и експериментални пристапи. It's a really important milestone in the fight against the pandemic because it demonstrates that our vaccine, mRNA-1273, is able to prevent COVID-19 disease, including severe disease in people who've received it. It's really just a milestone, though. We have a lot of work ahead of us. Во ова тестирање учествувале 30.000 луѓе. Половина од нив примиле две дози во период од 4 недели, додека другите добиле лажна вакцина. Се јавува блага температура, кратка вртоглавица, главоболка и болка во телото, кои се смируваат со парацетамол. Но ова е мала цена во споредба со разорниот ефект од вирусот, па така од Модерна вела дека вакцината е 100% безбедна. The profile matches other approved vaccines out there that provide a significant benefit. And so we're hopeful that most people will still get the vaccine even with a couple of those days of flu-like symptoms that sometimes come because the benefit this vaccine provides is a protection from COVID-19 disease. Модерна предупредува дека ова се почетни податоци за вакцината и дека некои прашања остануваат без одговори. Например, нема информации ниту како ќе реагираат постарите луѓе со оглед на тоа што тие се најранливите, а може би и првите кои ќе треба да ја примат вакцината. Не е сигурно и дали вакцината спречува оној кој ќе ја прими да заболи од COVID-19 или ја исклучува и можноста да го пренесе вирусот на другите. Одговорите на овие прашања ќе влијае и на начинот на употреба на вакцината. Сепак, резултатите покажуваат дека вакцината не го губи својот потенцијал со текот на времето. Планот е да се произведат 20 милиони дози до крајот на годината, за следната да се произведат милиарда дози, операција за која велат дека ќе биде потребно работа 24/7. Вакцината на Модерна, за разлика од онаа на Pfizer, е и полесна за складирање. Останува стабилна цели 6 месеци на минус 20 степени, а во обичен фрижидер може да се чува 1 месец. Вакцината на Pfizer пак бара складирање на минус 75 степени, а во фрижидер може да се чува само 5 дена.